На председателските избори, барем според партиски кулуари, за свои фаворити ги има актуелниот министер за внатрешни, Оливер Спасовски, кој патем во неколку јавни настапи и во ова студио кажа дека се уште размислува и дека тоа ќе го остави на органите на партијата. Екс-министерката за одбрана Радмила Шекеринска, па дури и актуелниот генерален секретар на партијата Миле Зечевиќ. Како вие гледате, а и вие секако, како вие гледате на овие звучни имиња во политичката сцена? Со сите овие што ги спомнавте, и порано и денес сум имал коректна соработка години наназад. Различни позиции на кои сме биле, пред 19-та не сум бил председател, че одлично се познаваме, имам висока почит за секој од нив. Меѓутоа, ако ме прашате мене, според информациите кои ги имам, процесот за идентификување на потенцијалниот кандидат за председател, кој би добил подршка од СДСМ и коалицијата, во која се уште не е започнат. Да, бидејќи треба да биде и консензуален кандидат. Па не мора тоа е политички договор дали ќе биде консензуален, меѓутоа во рамките на владачката партија. Ако СДСМ сама излезе со свој кандидат, без договор или од ДУИ би можела да добие нешто слично ситуација како што и вие бевте кандидат. Јас бев подржен и од ДУИ. И од ДУИ, да. 2019-та подржен од ДУИ, да. И од 20-30 други, да, помали политички партии. Да, коалицијата, да. Значи тогаш бев подржен и од ДУИ и од првиот круг, бидејќи тие немаа свој кандидат 2019-та. Да. Така што не можам да знам. Тоа се, знаете, кога ќе шпекулирате без да видите бројки, треба се види сечија сила колку е, значи партија таа, партија ова и плюс личниот ваш рейтинг кој може да додаде евентуално на тоа што е се партиски електорати. Така можеме да правиме анализи, не можеме да малку доцна председателе тој период кога го спомнавте за официјално изнесување на лицето за кандидатура. И со вториот дел од моето образложение не го спомнуваш, си го чул сигурно. Доцна е само ако станува збор за тотален анонимус. Вели, кој е овој сега што го предлагате? Најдобар да е, ма не го знаеме кој е. Значи, јас сум, да ме посетам на вашата стара матична куќа, 96-та година прв пат излегов на интервју на МРТ-лари. Дали беше Радио Скопје во тоа време? Да, се сеќавам. Така што, или не знам, другите, Оливер Спасовски е пратеник од 2002-ра. Во периодот кога Македонија влезе во НАТО. Така е, да, 2018-2019, и ги водев преговорите во име на државата. Значи, Оливер Спасовски е пратеник од 2002, овие луѓе што ги спомнате. Радмила Шекеринска е била пред 20, ви се верува, пред четврт век, била вице-премиер за евроинтеграција. Не знам, или кој друг. Да, и го формирала секторот за евроинтеграција. Да, и сега да кажете, не знам, било кој од нас, од овие имиња што се познати, зашто не најавиш со време, за да те претресеме сите аспекти, што човек си, кој си, што си, имаш ли некои темни дамки во младоста. Тоа е поминато, тоа е. Сме помирани с такви изборници.